При крај е пуштањето во употреба на првата линија за секундарна селекција на отпад во Македонија, која што е изградена во близина на прилепската депонија Кајалинци. Прилеп е единствениот град на Балканот кој што 100% ја има имплементирано примарната селекција, а сега со овој чекор Прилеп ќе ја зацврсти лидерската позиција во државава за селекција на отпад. Линијата е скоро целата веќе инсталирана. Дојдовме до напојувањето со електрична енергија, се договоривме со ЕВН Македонија за да се направи приклучок на посебен корисник. Договоривме динамика на работите, за брзо би се почнало, добивме сите дозволи за прокоп, за да се постави кабел, кабел во должина 2 километри, најблиската трафостаница е таму. Имам уште дел средства во резерва на сметката од средствата кои што стигнаа од Министерството за животна средина за изградба на фабриката, од тие 90 милиони денари, дел би се искористиле за тоа, дополнително таа фабрика да се огради, да се постави видео надзор, го зборувам во контекст дека би се зголемила и безбедноста на отворената депонија. Во 2027 се планира да профункционира и регионалната депонија во Новаци, каде што отпад ќе носат 18 општини, а отпадот ќе се плаќа таму по тон. Значи, колку повеќе една општина селектира отпад, толку помалку во иднина ќе плаќа за депонирањето на отпад во општина Новаци. Значи, како граѓани ќе имаме најмала сметка за плаќање заради селекцијата на отпада, кој ќе ја пуштиме во функција, би можело заради капацитетот кој што го има оваа фабрика да ги ја користиме и комерцијално, односно на други општини да му нудиме, за да му го селектираме отпадот кој што треба да се одлага, затоа што одлагањето на отпад на регионалната депонија би се плаќал во иднина по тон одложен таму. Ние сериозно ги имаме намалено. Веќе Прилеп доби и 8000 нови корпи за селекција на отпадот, како и 120 контејнери за јавно прометните површини, а ќе добие и девет возила за собирање на отпад од проектот за регионалната депонија. За Сител, Дарко Штарговски.